sve što smo pečalele, će raboteš cela zima, celo leto za jedan frižider. Če dođi reka, ta će ti go nosit. Laminati, šporeti, mašine za perenje. To je sve ovaj tvoj otpad, go prlame. Znači, sve koja godina to je ni odit. Благодарни сме на овие станови што ни ги дававте. Оти во Прилепска не се живеет. Благодариме од сите нас вака што сме. Фала ви за убајте станови. Друго, нема што да се каже. За убај од живот што ќе го живееме во ова место. Ќе не спасите од поплавите. Значи, спасувате и деца малика што се поплавуваат исто. Трчаме на вечер, ги спасуваме, ги тргаме. Жени, маши, тргаме сите. И сега ние сме овде благодарни. Станојте се убај. Ние немаме збор што да кажеме. Програмата опфаќа кохерентен и сеопфатен пристап кој што представува комбинација од активности спроведени во неколку фази. И тоа најпрво дизајнирање и изградба на становите, понатаму избор на најранливи семејства и нивно вселување во новоизградените домови. Пристапот ги таргетира ромските семејства со ниски примања, бидејќи истите се изложени на најголем ризик и живеат во подстандардни услови, а се со цел да се одговори на правото на живот, слобода и лична безбедност. Некат раст ундуат флендерој пра пресари qytetarët e bashkimit evropian, pra me që ky program është i financuar pra nga bashkimi evropian, dhe ne arrim që ta jetësojmë pra në komunën tonë. Pra, komuna jonë arrim që në këtë rast të realizoj një nga programet e saj që unë dhe quaj sociale, ku në këtë rast përfitojnë 30 familje rome të cilat më tani ato mund të fillojnë të jetojnë në një vend të dinjitetshëm, pra në një ndërtes ku ata i plotësojnë të gjitha kushtet e jetesës. E gjithë kjo është bërë bashkërisht me një organizatë qeveritare që vlen ta falenderoj si realizuese e këtij projekti, pra Qendra për Iniciativë Qytetare nga Prilepi.